Оно што за мене е интересно и што го збориме, прво ќе се задржам за тоа за новинарските текстови, заради тоа што забележуваме наслови кои што се мамка за кликање и потекнување омраза. Нали, по колку покликан наслов, веројатно тоа е добро за медиумот. За овој прајд имавме споделување на некоја бомбастична, да кажам, ајде слика од некој прајд кој што не знаеме воопшто од каде е. И кога се прави тоа, тоа се прави нели целно. Тука гледаме дека што и да се случи во рамки на ЛГБТ и заедницата, односно и ништо да не се случува, секојаш ќе постои кај хомофобите тоа генерализирање, кое е всушност стереотипизирање и нели пат кон дискриминацијата. Јас се прашувам сега, бидејќи во изминатава година активно ги следам и правам скриншоти на сите брутални случаи каде што имаше семено насилство, каде што имавме и убиства масовни, имавме случаи на изгладнување и силување на деца. Правев скриншоти кај сите овие случаи, имавме семејства со хетеросексуални родители. Дали по истиот начин на функционирање ние треба да почнеме да напаѓаме и да според зголемениот број на семено насилство и кај нас во државата случај на семено насилство да направиме една кампања која што ќе оди во насока на тоа дека хетеросексуалните семејствата со хетеросексуалните родители покажуваат капацитет, односно некапацитет за грижа на здрави деца во денешно време. Пошто тоа истото го прават од една страна, ние би можеле да го свртиме од другата страна. Бидејќи процентуално очекувано е да се случи нормално и семено насилство, кој што кажа и Драгана и кај семејства со истополови родители, меѓутоа, кога имаме ваков случај, секогаш од страна на медиумите се споделува бомбастично, секогаш се нагласува сексуалната ориентација на луѓето. Меѓутоа, кога имаме случај на семено насилство кај што се родители од различен пол, колку и да е бизарен случајот и да е одвратен, тоа поминува многу полесно. А секако и статистички ги имаме почесто овие случаи. Јас имав една дискусија, ќе ја кажам, која што беше малце на повисок тон, со една новинарка која сподели текст дека во некоја земја од Блискиот Исток децата биле силувани од педофили и хомосексуалци. Односно, под педофили се мисли на хетеросексуалци, кои се педофили, меѓутоа, кога се ставаат во контекст хомосексуалците, ги користи како чадор термин во кој што се подразбира дека хомосексуалците ќе бидат и педофили. Во расправијата таа ми рече, што треба да молчиме дека имало хомосексуалци? Мојот одговор беше дека и хетеросексуалците и хомосексуалците во тој конкретен случај се педофили. А штом таа не ја нагласува сексуалната ориентација на хетеросексуалните, не гледам причина дека треба да се нагласи само групата на хомосексуални, бидејќи имаме група на педофили кои што злоупотребуваат деца. И предпоставувате дека тоа беше успешен новинарски текст во кој што луѓето се закачија за хомосексуалноста и повторно се повикуваше на истребување на ЛГБТ луѓето. Тука гледаме дека успели оние кои што се мразачи само чекаат подлога за да ја исфрлат на омраза кон ЛГБТ луѓето. Тоа што го забележуваме според оваа слика е дека одредени групи на луѓе се жедни за насилство кон ЛГБТ луѓето, па и пошироко, секогаш си бараат некаква конкретна група на која што ќе истурат она потреба за насилство. Нив не им е важна состојбата со правата на децата, бидејќи кај нас се апелира, се зборува со години дека направено истражување се вели 8 од 10 родители користат насилни методи за воспитување на своите деца. А со растот на бројот на случаи на семено насилство гледаме дека децата се жртви како сведоци на насилството. Тоа е тоа што, бидејќи јас имам работено и со жртви на семено насилство, често и во центрите на социјална работа го препраќаат семејството, меѓутоа во упатницата не стојат децата како жртви. Иако децата присуствувале на сите случаи кај што мајките и татковците се тепале пред нив, се имало и случаи на силување, значи имало многу бизарни случаи, децата воопшто не ни стојат во делот на жртви. Што мислите, каков е ефектот кај овие деца кои што раснеле во средина, кои што гледале како родителот, односно таткото, ја силува мајката пред нив? Зошто никој не е загрижен од овие бројки? Зошто никој не е загрижен од овие случаи кои што ги имаме на семено насилство и како тоа ќе влијае врз овие деца кои што ни се нашата иднина во Македонија.
Исто така ги спомнавме оние антиродови групи, нели, кои што се кријат за одредени конкретни групи на Фейсбук, и мене ме интересира зошто сега, кога цела година немавме учебници, која се предпоставува дека и наредната година нема да има учебници, групата која што конкретно беше учебници и настава мора да има, зошто сега се тивки? Еве, учебници нема во моментов. Значи, ништо од ова не се прави за доброто на децата, туку само одвратно се користат децата за да се оправда насилството кон ЛГБТ и луѓето. И ЛГБТ и младите помеѓу нив, кои што се најчеста мета и се жртви на булинг. Булингот кај ЛГБТ и младите и отфрлувачката средина влијаат во креирање на проблеми со нивното ментално здравје, кои ќе влијаат до овие деца едва и чекаат да излезат од образовниот процес, заради тоа што трпат насилство, и автоматски ние подосно продуцираме возрастни кои нема да бидат конкурентни на пазарот на труд, тоа се ЛГБТ и луѓето како возрастни, а обштеството ќе продолжи да ги држи на маргините. И така ние ја одржуваме ова ситуација кај што имаме маргинализирани групи на луѓе. Така што мојата порака кон медиумите, има многу пораки кои што можеме да ги извадиме, меѓутоа главната порака е да не прават текстови кои што се насочени кон кликови. Да бришат содржина која што и Жарко спомна, или конкретни коментари. Или ќе се избришат тие коментари, или треба институциите да реагираат. Заради тоа што се додека не реагираме, потикнуваме нови коментари, потикнуваме да има воиднина дела од омраза. И, како што и Вики спомна, не се секојаш ЛГБТ и луѓето. Значи, во различен временски контекст се различни групи, така што не треба да молчиме во моментот кога аз сега се намета ЛГБТ и луѓето, мене ми пречат ЛГБТ и луѓето, па сега ќе молчам. Утре ќе биде друга група на луѓе. Така што, мислам дека треба да почнеме и да си ги почитуваме законите, кои што постојано само се менуваат, се гласаат во собрание, меѓутоа во пракса никој не ги почитува. И прво кога би тргнале да си ги почитуваме законите, мислам дека би се справиле со говорот на омраза, кога ќе воспоставиме пракса на казнување на говорот на омраза, автоматски верувам дека ќе видиме и намалување на истата.